имаше много причини да даде оставка. Дори задоцнил той со неговата оставка. Оти той, преки до неја протвори во една бара, кај што ништо, ако не друго, ништо не се случуваше, а односно и многу нешто се случува, но деструктивни нешто се случува. Не се случуваше ништо позитивно за Македонија, ништо за да оди напред, ништо да, за да биде нешто подругачије од тоа што беше во режим од ВМРО ДУИ. Значи, тоа сега само се обнови гарнитурата која што Македонија увлекуваше во таа кал, кај што не е државата држава, туку кај што не служи власта на државата, туку државата и служи на власта. И тоа и служи за тамо некои лични интереси. Видете, вие имате Македонија, станата е држава кај што државните институции не се во служба на граѓаните, него тие се во служба на партиите на власт. И ако сакате доказ за ова, вие во Македонија, да речеме, ако сте албанец и ако треба да одговарате пред институциите, за вас пресудата ја носи ДУИ, партијата која е на власт, а не институциите. Така да имате вие на некој начин и институционален народ, што се македонците, кои колку толку повеќе за нив се грижат и дури и тие одговарат пред институциите, и имате албанците кои што се препуштени на албанските партии на власт. Така да ова двовластие, кое што е почнато одамна, не е тоа изум на Заев, и гревота е човек да го препише на него, Заев го доведе до екстремни димензии. До тие димензии што повеќе, ја мислам дека и не може да се излечи Македонија. И не може да се излечи. А тоа го докажуваат и сега. Ова што се случува со власта. Тачно гледате вие. Партиите во Македонија станале трговски фирми, кај што се тргува. Јас ќе ти дадам ова, ти дај ми тоа. Ти овозможи ми тука, јас да се извлечам некоја персонална добит. Јас ти овозможам така. Така да, а каде е државата? Никаде. Така да, Македонија, затоа јас стално тврдам, а некои мои пријатели македонци ми се лутат. Македонија гније од внатре. Таа надвор останува, као некоја луштура. Знаете, она као оревот, што луштата ја цврста и ради НАТО. Но внатре ништо нема, празно е. Дури таму е створена свест дека е, сега сме во НАТО и дека кај нас е средон. Не, тачно, НАТО ти гарантира некоја безбедност, државна безбедност. Но внатре ти, како ќе ги градиш тие економски односи, тоа зависи од тебе.